Како предјатење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите пирошки со прелив. Прво лебот го кинеме на парчиња и го ставаме во длабок сад. Го преливаме со 150 мл вода. Потоа лебот го месиме со раце. Шунката ја сечкаме на коцки. Исечканата шунка ја додаваме во садот со мекнатиот леб. На коцки ги сечкаме и краставичките. Ги притискаме со раце за да истиснеме течноста. Потоа и краставичките ги додаваме во садот. На покрупната страна од рендето во садот го рендаме кашкавалот. Потоа го рендаме и сирењето. На ситната страна од рендето пак во садот го рендаме морковот. Јајцето го кршиме. Белката ја ставаме во садна страна, а жолчката ја додаваме во садот со смесата за пирошки. Додаваме зачин. Нарасуваме мелен црн пипер. Потоа макдоносот ситно го сечкаме. Исечканиот макдонос го додаваме во садот. Мешаме со лажица додека состојките се соединат. Во тава за пржење на оган ставаме масло да се загрее. На една чинија ги ставаме лебните трошки. На друга чинија ја ставаме белката од јајцето. Додаваме малку вода. Потоа ја посолуваме белката. Белката ја матиме со вилушка. Со раце земаме од смесата од длабокиот сад. Ја формираме пирошката. Пирошката ја свалкуваме во изматена белка, а потоа во лебни трошки. Постапката ја повторуваме со сите пирошки. Потоа пирошките ги пржиме на загреаното масло во тавата. Испржените пирошки ги вадиме од тавата и ги ставаме на чинија обложена со хартија за да ја впијат непотребната мрснотија. Во садот со киселата павлака го додаваме мајонезот. Промешуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Потоа перцата од млад кромит ситно ги сечкаме. Исечканиот кромит го додаваме во садот со преливот. Половина лимон цедиме во цедалка. Лимоновиот сок го додаваме во садот со преливот. Чинијата за сервирање ја украсуваме со листови зелена салата. Скалесто ги редиме пирошките на чинијата за сервирање. Со лажица врз пирошките нанесуваме од преливот. Врз преливот нарасуваме ситно сечкани перца од млад кромит. Декорираме со полукругови лимон, свиткани во форма на осумки и гранчиња макдонос. Добар апетит!